Отворена канцеларија на локалната организација Порака од Македонска Каменица, со поддршка на општината, опремени се простории наменети за организирана дружба и работа на родителите на лицата со интелектуална попреченост, но ќе се користи и како социјален клуб. Неколку пати во неделата лицата со интелектуална попреченост ќе можат да доаѓаат и да заедно со волонтери активно да бидат вклучени во различни видови на активности, дали ќе бидат креативни работилници, со планирање социјални активности, тоа оставаме на креативноста и идеите на самите волонтери, на родителите и на лицата кои што се вклучени во самата организација. Отварањето на оваа канцеларија, според организацијата, е голем чекор напред за општина Македонска Каменица. Во однос на поддршка на лицата со интелектуална попреченост, нивните семејства и полека остварување на нивните човекови права како рамноправни граѓани на оваа заедница, со самото ова ќе можеме да ги гледаме меѓу нас, во јавноста и да ги прифатиме како рамноправни на сите нас. Како и досега, локалната самоуправа ќе продолжи да дава несебична поддршка за лицата со интелектуална попреченост и нивните семејства. Јас порано заедно со вас имам убави искуства и верувајте дека таквите работи не се забораваат. Нешто не се забораваат, ете, судбината сакала уште поинтензивно да продолжиме понатаму да ве поддржуваме и јас како градоначалник општина Македонска Каменица и така ќе продолжиме уште поинтензивно. Наташа знае и оваа година и невладиното здружение од буџетот на општина Македонска Каменица е поддржано. Пред два дена во Македонска Каменица беше отворен и дневен центар за лица со посебни потреби, кој за почеток ќе згрижува 18 лица.